Партерно се уредуваат влезови пред стамбени згради на улицата Коле Неделковски во Штип. Градоначалникот Иван Јорданов од лице место посочи дека ова е по барање на жителите, а најави дека во населбата Леваци ова лето ќе се работи на реконструкција на сите улици и краци, како и реконструкција на водоводната и канализациона мрежа. Овде се работи на партерно уредување на влезовите од стамбени згради на улицата Коле Неделковски. А партерното уредување е во рамки на програмата за уредување на градежно земјиште, не само во оваа населба, паралелно ќе се влезе и во довршување на неколку стамбени згради, влезови од стамбени згради во 8 Ноември и во населбата Сењак, и со тоа практично ќе бидат опфатени најголем дел од влезовите на стамбените згради на територија на општина Штип. Она кое што сакам да го најавам за населбата Леваци, дека оваа лето темелно ќе се влезе со реконструкција на најголем дел од улиците. Ќе се изврши најпрво промена на подземната инфраструктура, водовод и канализација. Пред се ќе се работи на улица Асном, на улица Христијан Карпош, со промена на водовод и канализација, потоа и третирање на тротоарските површини и асфалтирање на улиците. Во оваа прилика Јорданов упати извинување до жителите од населбата, бидејќи ќе следува изменет сообраќаен режим и отежнато функционирање, но целта е да се инвестира и да се уреди оваа штипска населба. Сигурно дека ќе има измена на сообраќајниот режим, отежното функционирање, но во интерес на жителите од оваа населба за решавање на целокупната инфраструктура која што се наоѓа на територија на населбата Леваци, е потребно да се изврши ова, затоа што овде практично повеќе од 40 години се нема инвестирано и овој зафат и активностите кои што ќе се превземат ќе бидат во насока на целосна реконструкција на целата населба. Ги замолуваме жителите од оваа населба за трпение и се извинуваме што во наредниот период поголем дел од улиците ќе бидат раскопани. Со активности на терен се продолжува и во останатите населби во Штип. Јорданов повторно посочи дека ова лето најголем број на улици ќе бидат реконструирани и асфалтирани, а ќе биде променета и водоводната и канализациона мрежа.